Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Државната изборна комисија е должна оригиналните записници од избирачките одбори кои се доставени до Обштинска, па од Обштинска до ДИК, да ги има вечерта. Значи, ние сме држава која за 2 часа може да се стигне до Скопје и да се достават материјалите. Ако си дали луксус и се ослонале само на електрониката, тогаш можно е да дојде до големи недоразбирања при внесот на податоците од центрите од Обштинска изборна комисија преку електронската бошта и од оригиналните записници кои сеја ги добиваат. Јас мислам дека е тука проблемот и тоа е луксус кој си го дозволиле. Се надевам дека сега врз основа на оригинални записници ќе ги внесат реалните податоци. Ноќен експрес на канал 77.